За увид во прометот на вашата основна трансакциска сметка, изберете го полето Прометна сметка на почетниот екран. Увид во прометот на сите сметки со кои располагате е достапен со клик на полето Расположливо салдо на почетниот екран или со избор на опцијата Продукти во долното мени. Изберете некоја од вашите сметки. Кликнете на полето Прометна сметка. Тука може да ги видите сите трансакции, само реализираните трансакции, само резервираните износи. Промена на периодот за кој е прикажан прометот на сметка може да се изврши со клик на прикажаните дати или на ознаката во горниот десен агол. Тука може да дефинирате почетен и краен датум на прегледот. Да генерирате преглед за последната недела или за последниот месец. По избор на периодот на преглед, кликнете на копчето Аплицирај. Во рамките на прегледот, имате опција да пребарате одредена трансакција во зададениот период по клучен збор. Доколку сакате да прегледате детали за одредена трансакција, одберете ја иконата. Доколку изберете трансакција со која сте направиле одливен трансфер во домашен платен промет, во детали за трансакцијата има опција да го повторите трансферот. Деталите за плаќањето ќе бидат пополнети, согласно внесените информации од претходниот налог. Потребно е само да внесете целна дознака. Налогот ќе се реализира по одобрување со Mobile Sign апликацијата. Линк од упатството за активација на Mobile Sign апликацијата е достапен во описот на видеото. Откако ќе се појави пораката на екранот, трансферот ќе биде евидентиран за извршување.